Од вкупно 100 нови вработувања во Управата за јавни приходи, за колку во тек се огласи, 8 се за подружниците во Штип, Виница и Свети Николе. Најмногу даночни инспектори ќе се примаат во Штип 6, а во зависност од позицијата и искуството, платите се движат од 28 до 39 илјади денари. По едно вработување е планирано за Виница и Свети Николе за плата од 29, односно 33 илјади денари. Управата за јавни приходи распиша оглас за пополнување на 100 работни места, а образложението е дека не се работи за нови работни места, туку за пополнување на места испразнети по основ на пензионирање.